да, ја чувме сакам да ти простам или како што ја знаат помеѓу луѓето, не се предавам, што е една типична реченица за една силна жена како што е Блага. Прекрасна нумера, иако не е една од поновите, но е една која што остави печат, така не ли, Блага? Па, многу ми е смешно кога ќе кажат, да немаш ништо ново. Ми јас работам 100 години и сега сите песни се така бирани, и се квалитетни, колку ги слушаш, тие се се поубави. Така се да, повеќе на вредност да бива. Многу ми е тоа чудно, кога ќе кажат, дали имаш нешто ново. Па јас, значи, имам голем опус и да не е ново, е квалитетно. Mm-hmm. Нека не звучи како да се фалавам, наистина. Добро, но па ние затоа, една од најновите, па ќе слушнеме нешто подоцна. Така. Која што носи наслов исто како што и една друга наша силна жена има отпеано Пат за Македонија, тоа е нашата Калиопи, која так што пред некој ден одбележа 30 години постојање на естрадата да и го финишираше концертот со тој Пат за Македонија, прекрасна нумера. Значи, Пат за Македонија ќе видиме нешто подоцна од Тетовскиот фестивал така, оваа година. Оваа година, Пат за Македонија. Па инспирацијата беше пак реков носталгијата со ќерката и затоа отпев. Иначе линкот со оние таму далеку кој што се далеку од стари крај, како што ја викаат Македонија. Колку се смеевме со тоа стари крај. Кој кажа барат се кај нас во стари крај. Колку е времето во стари крај? Како мисли стари, кој знае како стари, прастари. Ама како што одиќе останеме па само стари во стари крај. Не дај Боже да ни отидат сите млади да и да не остават сами во стари краи, па Бога сите ми да бидеме стари. Се насмеавме малку, да. Јас не знам колку внуките и колку обврските на Блага и дозволуваат да следи се она што се случува на еден телевизија, значи вклучувајќи ги овде и теленовелите, кои што се едни од најомилените на нашата публика, посебно она во 18 часот, која што се вика Барајќи го тато. Тоа е една прекрасна приказна со едно малечко дете Фрихолито, кое што стана љубимец на сите, буквално. Блага ни кажа каде ќе оди за нова година. Рековме дека ќе го проследиме сето она што се случуваше на последниот Тетовски фестивал. Само кажете ми уште малце еден ваш краток став околу сето она кое што на фестивалите понекогаш ги одбива пеачите да настапуваат. Слушав и Деновиве, бидејќи беше фестивалски викенд, два фестивали паралелно во исто време се случуваа во нашиот град и слушав дека многу од пеачите одбиваат да пеат на фестивали каде што не е ревијално, односно се даваат награди кои што претходно се договорени. Тоа го имало и го има и заради тоа квалитетните пеачи почнаа да се повлекуваат. Ајде се помиривме со награди, неќе ме награди, сакаме да одиме да учествуваме. Меѓутоа, може да се случи да не влезеш во финале, затоа што некој платил за да влезе во финале. И од тие разлози малку избегаваме. Мене истото ми го поставија прашање во Австралија, зашто не пееш на сите фестивали, ние тука сакаме да те гледаме, да те слушаме. Не можам да го објаснам тоа што се случува тука. И не е добро, и може би затоа одиме некако по еден друг пат со сите тие местенки, со сите тие калкулации. Не даваме простор на песната и на вистинските пеачи. От има и млади што добро пеат, ама немаат средства за да дојат на сцената. Има и постари, повозрастни, кои што сака да ги види публиката, не одат ни за награда, ни за... Нема друго место каде, реков, концерт. Јас, например, многу сакам концертно да пеам. А освен фестивалите, нема каде концерто да настапиш, реков. Свадба е друго, концерт е друго. Да, за жал така е. Блага ви благодарам што бевте наша прва денешна гостинка. Гледам дека се уште држи енергијата, расположението и сите оние позитивни вибрации така од ветената земја или од онаа земја која што ја викаат Lucky Country, каде што се е можно и каде што се е полесно. Преубава. Но ние овде во стари крај сме силни и да, ние можеме да издржиме и ние можеме да докажеме и дека и ние умееме да фатиме чекор со времето и тоа доста добро. Так. Многу поздрав, се гледаме сигурно во наредната календарска година, бидејќи оваа веќе тече, ја трошиме, го трошиме и последниот месец. Тоа беше Блага Петревска, жена која што заслужува секогаш внимание, посебно на А1 телевизија, а она што сега следи е настапот од Тетовскиот фестивал и композицијата Пат за Македонија. Ha ha ha.